Владата на ДПМНЕ, за жал, не престанува да демонстрира шокантна една неподготвеност и целосно отсуство на свест за неопходноста од итно спроведување на реформската агенда, особено кога станува збор за судските реформи, од кои што, како што знаеме сите, директно зависи квалитетот на животот овде. И ова не само што го кочи секојдневното живеење, туку и директно ја компромитира нашата европска перспектива. Ние, како одговорна опозиција, пруживме искрена рака за соработка и државнички понудивме конкретна помош и сериозна експертиза за реализација на државните приоритети поврзани токму со реформскиот процес. Но денеска одговорно тврдам дека наидовме на непробоен зид. Сведочиме имено на недозволив недостаток на одговорност и на срамно едно отсуство на соработка со владините институции и особено сакам да нагласам со Министерството за правда. Ова сметаме дека е злонамерна обструкција во однос на пакетот на реформските закони и веќе станува бесрамно очигледно.